Наша цел беше да согледаме кои се причините и кои се последиците от немилиот настан. И тоа се изврши со прелиминарниот, односно водредниот инспекцијски надзор и од аспект на security, значи обезбедување од акти на незаконско постапување во воздухопловството, и од аспект на safety, значи безбедност на воздушниот сообраќај. Прелиминарните извештаи се готови, записникот од делот на security е готов, така што имаме досега не целосна, меѓутоа комплетна слика во однос на тоа што се случило, кои биле причините, а секако и за тоа кои биле последиците. Среќа во несреќа е што немало последици, нити по безбедноста на воздухопловите, нити по патниците, нити по членовите на екипажот. Меѓутоа, несреќна околност е што овој настан немил не смеело да се случи, не смеело да дојде до тоа, за секоја осуда е, и ние со нашите мерки и активности што ги презедовме врз основа на прелиминарните сознања од вонредниот инспекцијски надзор, предложивме една дузина задолжителни мерки и активности кои имана во наредниот период ќе треба да ги преземе. Ова го зборувам од аспект на security, значи да се затнат сите дупки на швајцарското сирење, односно да се превенира, да се спречи евентуално повторување на ваков или сличен инцидент. Врз основа на записникот, каде што беа евидентирани 14 findings-и, чинам, значи тоа се наоди, врз основа на тие наоди издадено е решение со наредби за преземање на 11 задолжителни мерки и активности. Дел од нив се врзани со рок веднаш, дел од нив дадени ми одреден период, а реализацијата на дел од нив ќе зависи од корективниот план на активности кои заедно ќе го сработат нашите властени инспектори со одговорните луѓе во МНАВ. Дел од мерките се врзани со финансирање, со набавка на нови средства, уреди, опрема, така што за тоа ќе треба еден да помине еден одреден известен период. Исто така ќе следува и оперативна директива, затоа што одредени согледани недостатоци во националната програма за обезбедување ќе треба процесе тоа што ќе помине за да се сменат, а тоа ќе опремостиме со оперативна директива која ќе мора да почитуваат. И на крај, да, изречени се санкции сега за сега во тој дел и кон фирма и кон лица кај кои е утврдено прекршување, односно непочитување на законски одредби. Може ли нешто по-конкретно околу тоа? Што им наложивте да направат? Да стават ново обезбедување, уште една рампа, друга врата, метал детектори, МВР да ги обезбедува? Што по-конкретно? Националната програма за обезбедување од акти на незаконско постапување во воздухопловството е од доверлив карактер. Исходно на тоа, сите мерки и активности кои се однесуваат на националната програма, не можам да ги коментирам, затоа што ќе излезам од професионалните рамки. Можам вака, еве, приближно или описно да ви кажам, дел од мерките се однесуваат на дополнителни обуки. Веднаш на персоналот, независно дали е во рамки на МНАФ или аутсорсинг, кој работи на физичко и оперативно-техничко обезбедување на нивниот објект. Специфична е местоположбата на објектите од МНАФ и во Скопје и во Охрид, значи на двата аеродроми. Нити е ленсайт, нити е ерсайт. Значи, влегувајќи во објектот, не сте во ерсайт, во таа контролирана безбедносна зона, меѓутоа, од друга страна, дајте како се работи за објект од стратешки интерес, односно, тоа се вика критична инфраструктура. И таа критична инфраструктура во секој момент треба да биде обезбедена на најдобар можен начин. И заради тоа, дел од мерките се однесуваат на подигнување на нивото на физичкото и оперативното техничко обезбедување таму. Дел од мерките се препораки да се врати security службата во рамките на МНАФ. Да, значи, таа е десеткувана, за жал. За нас не представува разлика кој ќе го врши обезбедувањето. Дали е агенција однадвор, дали е луѓе однатре. Меѓутоа, тие морат да ги задоволат критериумите кои се пропишани. Немате ништо против надворешна фирма да обезбедува, но подобро е обезбедување на МНАФ да обезбедува. Да, тука оди дел од нашите препораки кои се содржат, значи, во тоа решение, односно во записникот, затоа што
дисциплинските мерки, односно системот на раководење и системот на реализација на работните задачи полесно се спроведува со собствени вработени. Ако е нарушена безбедноста на контролорите, не ли е нарушена безбедноста на воздушниот сообраќај? Што се фактите? Фактите се дека не постои никаква пријава за настан кој би представувал инцидент, сериозен инцидент или несреќа во воздушен сообраќај. Не постои ниту една информација дадена дали анонимно, дали доброволно или задолжително, дека нешто невообичаено се случувало, зборувам од аспект на сейфти, од аспект на безбедноста на воздушниот сообраќај кој се одвивал во тој период во воздух или на земја. Ако сакате сега и овие лицитирања со бројки, дали имало 28 авиони или имало 39 авиони во воздух. Не, доволно и еден да има. Имено, значи од 14 до 15 часот, за тој еден час имало 28 авиони прелет. Од 15 до 16 имало 39. Ама од 14.53 до 15.09, прашање е колку биле. Ама точно е, и еден да имало, ако не ја добиел стандардната услуга од надлежната служба за контрола на летање, тогаш ќе имавме последици по безбедноста на воздушниот сообраќај. Во овој случај, за среќа, тоа не е десено.